Со две специјални награди статуетки и две благодарници плакети се здобија учесниците од фолклорната група Копачка од село Драмче, Делчевско, на Меѓународниот фолклорен фестивал Петце Атанасовски во село Долнени, Прилепско. На фестивалот учество зедоа околу 250 изведувачи на изворната мелост, а пијанечкиот фолклор беше еден од доминантните кој ги поседуваше критериумите за здобивање на специјална награда. Со ракоплескање по тактот на изведбата и со бурни аплаузи беше пречекана милозвучноста на пијанечкиот изворен фолклор на Рудина во Долнени, Прилепско, каде што учествувавме на 50-тото издание на фолклорниот изворен фестивал на изворни инструменти и песни Петце Атанасовски, во кој што исполненија имаа Добрина Николовска со песната Седела Јана, Мирко Симоновски со песната Останахме стата беќареи двата, самиот си се придружува на својата тамбура, како и Езгија на Тапани со Адриан Стаменовски, Ана Алексовска, Матеј Миленковски и Митко Златковски. За нас е од големо значење добивањето на награди, особено од еден ваков фестивал. Ги добивме специјална награда, статуетка доби Здружението фолклорна група Копачка за село Драмче, Делчево, нели, за целокупниот свој настап. Како настап, специјална награда, статуетка, му е доделена на Мирко Симоновски за изведбата на именуваната песна. Благодарница, плакета добивме за долгогодишно учество и поддршка на фестивалот. Фолклорната група Копачка од село Драмче бележи околу 75 години постоење од основањето. Запишана во Конвенцијата за нематеријално културно наследство УНЕСКО веќе 20 години, а веќе 9 години нивното оро Копачка постои во заштитата на оваа светска организација.